Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Метеоролошкиот штрумф. Леле, за малку ќе се успиев. Денес е важен ден, годишниот штрумфски пикник. О, жити штрумфот, врне! Јас мразам дожд. Кога и да ја измијам количката, тогаш заврнува. Не ми се верува. О, и ќе ми се намокри сета перена облека. Не грижи се, Штрумфета, јас ќе помогнам. Многу ти благодарам за помошта, Трапчо. Дали видовте? Зар не е најштрумфавото нешто што го имате? Еле, еле, сега врне како некој да истура со кофи. Секогаш е исто. Секој штрумф се жали за времето, но никако не можеме да го смениме. Чекајте, што мислите за штрумфолошка машина? Јаху! Ова ќе биде мојот најдобар изум досега. Конечно, штрумфовите ќе го контролираат времето. Еј, мајсторче, каде си тргнал? Во старата мелница да го запрам дождот. Сигурно, мајсторче, сигурно. Ете, готово. О, здраво, Веле Штрумф. Па, уште една нова машина, мајсторче. За што служи ова? Ќе ви покажам. Сега премногу врне за нашиот пикник, па ќе си нарачам сонце. Готово. Совршено време за пикник. Мајсторче, твојата машина е апсолутно неверојатна. Но се прашувам дали е паметно вака да си играме со природата. Не грижи се, Веле Штрумф. Одсега менувањето на времето ќе биде како песна. Добро, штруфни ја машината на сончево и ќе одиме на пикник. Нема проблем. Довидување, збогум, пријатели мои. Разделувањето е многу слатка штрумфичка. Не, нема ли да дојдеш на пикникот, Штрумф поетко? Не, не. Ќе останам за да напишам ода за сонцето. Како сакаш. Ла, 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 ла. Камо да имаше некој полесен начин да ги наводнувам. Чекај малку. Кога ќе подразмислам, мислам дека има поедноставен начин. Еве добро место за нашиот пикник. О, многу е убаво. Прво ќе одиме да пливаме. Потоа ќе одмориме. Потоа ќе јадеме. А, потоа ќе одмориме. Текнувало, нема да ти треба чадорот. Мајсторче, секогаш велам дека е подобро да се спречи отколку да се лечи, а и времето може да се смени, исто може да... Не со мојата штрумфолошка машина, ти гарантирам. Наскоро ќе се погрижам за моите жедни маруки. Мислам дека прво треба да ја штрумфнем оваа рачка. Ода за сонцето. О, сонце славно, на небото ти си главно. Оваа машина ќе биде голем чекор за земјоделието. Дождот ми ја уништува поемата. Штрумфолошката машина сигурно се расипала. Само ќе ги штрумфнам контролите за да има силно сонце. Ете, гледаш, Велештрумф, само краток дожд. Може да сметате на мојата машина. Јас мразам сметање. Жити, Штрумфот, прекрасниот дожд веќе престана. Ќе тргнам, ќе ја наместам машината за поројни дождови. Втор обид. О, сонце славно, на небото ти си главно. Изгледа ќе треба да порачам топлотен бран. Аха, така, растенија мои, продолжете да си растете. Кој ја вклучи топлината? Тука ќе изрецитирам мојата ода, за веќе никој да не ме прекинува. О, сонце славно, на небото ти си главно. О, штрумфолите, поетко, ти да не ја чепкаш онаа машина? Ја чепкам, да. Сонцето има осветлувачки ефект на мојата поезија. Мене ми треба наводнувачкиот ефект за моите растенија. Е, не може. Јас дојдов прв. Ауч! Тргни си ги поетските раце од неа! О, каква среќа, чадорот ми заглави! Престана. О, сега пак ми заглави. Леле. Мајсторче, мислам дека имаш заборавено на неколку детали на твојата штрумфолошка машина. Сакам да врне! А јас сакам сонце. Реков врне! Сонце! Реков дожд! Сонце! Дожд! Не, сонце! Уф, одеднаш стана многу топло. Совршено време за капење во езерото. Ајде, кој последен магаре? Еј, езерото се смрзнало. Како и мојата опашка. Бррр. Па, гледајте на светлата страна. Ќе можеме да лизгаме на мразот. Сонце! Дожд! Сонце! Дожд! Работите излегуваат од контрола. Мајсторче, мислам дека твојата штрумфолошка машина се расипала. Не грижи се, Велештрумф. Ќе се вратам во селото да ја поправам. Сите ќе се вратиме. Не е безбедно ни за штрумф, ни за ѕвер. Дожд, Не, дожд, сонце, дожд. Сонце, сонце! Снег! Машината изгуби контрола. Ќе мораме да ја исклучиме. Контролите се заглавиле. Ќе мора да сториме нешто пред ситуацијата да се влоши. Подобро да му кажеме на Велештрумф. Жити штрумфот, никогаш не сум ја видел реката толку полна. Види, доаѓа мајсторче со другите. Фала му на штрумфот. Мајсторче, дојди брзо, твојата машина. Што е? Па, ние малку се скаравме и... И малку ги мрднавме контролите и... Па, само малку, малку само. И малку си се скршија, малку. Знаев, немојте сега да ми дремете, да ја поправиме. Пазете се од дрвото! Тргнете се од мостот! Спасувајте штрумфска глава! Помош! Помош! Држи се, мајсторче, ќе ти помогнеме. Сите заедно, штрумфови, влечи, влечи! Штрумфови, ќе мораме да најдеме друго место за да ја поминеме реката. Ќе биде долг и напорен пат, па држете се заедно. Времето постојано се менува. Токму затоа си го понесов чадорот со себе. Секогаш велам дека не може да бидеш премногу внимателен. Побрзо е да се спречи отколку да се лечи, или во нашиот контекст. Чекајте ме! Уф, дождот ќе ми ја расипе фризурата. Еј, кој го исклучи светлото? Смирете се, ова е само магла. О, Боже, колку е густа. Да, како чорба од грашок. Њами! Обожувам чорба од грашок. Слушајте, каков е овој чуден звук? Не знам. Изненадување! Кале! Јас мразам кал. поправка, ова е смрзната кал. Јас повеќе мразам смрзната кал. Вака гледај на работите, Велештромф. Барем сега мојата машина не може да влоши нешто. Еј, еј! Што рече, мајсторче? О, сакам да си одам дома. Никогаш нема да се вратиме. Мајсторче, ова е поради тебе и твојата штрумфолошка машина. Поради мене, а Поетко и Фармерче? Јас сум невин. Не, вистинскиот виновник е Штрумф Фармерче. О, да? Да. Престанете! Имаме доволно проблеми без сево ова. Однесувајте се штрумфно и да одиме. Многу ми е топло. Сега ми е многу ладно. Сега сум исплашен. Мојата кутра машина, полошо е од тоа што се плашев. Брзо, мора да стигнеме пред времето да се смени пак. Држете се, штрумфови, уште малку! Влечи, мајсторче, исклучи ја! Бадијала е, Велештромф. Контролите се заглавени. Знаев, готови сме, ова е крајот. Можам да го употребам ова. Еј, мојот чадор, што правиш со него? Аха, штрумфна идеја, мајсторче. Повлечете се, сите назад. Збогум, моја штрумфолошка машино! Знам колку ти беше тешко да го уништиш својот најголем изум, мајсторче, но од сега веќе не смееме да си играме со природата пред прво да размислиме за последиците. Да, Велештромф! О, среќни денови повторно се тука. Да, сонцето е многу убаво. Така ли? Како да ја завршам мојата нова ода за дождот? Подобро е вака! Па, барем е еколошки прифатено.